Родителите ги видоа малолетниците низ струмичките кафулиња и ноќните клубови, но пристојно се однесувале. Ова е впечатокот од ноќниот живот на струмичката младина по патролата на полицијата и родителите. Не забележавме, да ви кажам точно, така голем број на малолетни. Може би не може да ги приметиме веднаш, но сметам дека придобивките на проектот ќе бидат, мислам, големи. Ги знаеме, повеќето локали ги знаеме. Најнормално си се забавуваат, како и секој, сите млади, така и нашите во Струмица. И треба и да имат забава. Многу јасно, не можеме ние тоа да им го скратиме. Меѓутоа, немаше некои работи што треба да се напоменат. Сепак родителите се и самокритични. Воспитувањето тргнува од дома. За мене најбитна е комуникацијата родител-дете. Доколку ја има меѓусебната комуникација родител-дете, сигурно дека еден ваков проект би бил еден добар завршеток. Началникот на СВР Струмица Маријан Наковски вели дека мешаните патроли треба да им покажат на родителите каков е ноќниот живот на нивните деца. Тие самите да видат што се ги обкружува децата таму каде што се и да се ангажират малку повеќе во делот на она што значи родителска грижа со укажување на она од што треба да се паза децата кога се излезени. Во акцијата е вклучено и одделението за образование при Општина Струмица. Дел од проектот ќе се спроведува и во училиштата преку Советот на родители. Ние како Општина сме детално информирани од нивна страна за сите активности кои треба да се преземаат во наредниот период. И што е најбитно, го поддржуваме овој проект, бидејќи се работи за најмладата популација, за оние што велиме малолетници. Мешаните родителско-полициски патроли ќе продолжат и во наредниот период.